Од мај 2026 година повторно ќе профункционира Средното полициско училиште во рамки на Центарот за обука во Идризово, предвидува новиот закон за Средно полициско училиште, кој веќе е во собраниска процедура. Учениците ќе можат да се запишат по завршувањето на втора година во редовно средно училиште, а наставата ќе трае две учебни години, трета и четврта. Со тоа младите ќе имаат можност уште од средношколска возраст да се подготвуваат за полициската професија, за структурирано образование и практична обука. Меѓу условите за прием се бара: Кандидатите да бидат државјани на Македонија, да не наполниле 18 години на денот на јавниот повик, активно да го користат македонскиот јазик, да се здравствено и психофизички способни, како и да поминат безбедносна проверка. Потребна е и писмена согласност од родител или старател. Стои во законот. Надлежните истакнуваат дека целта е рано селектирање, воспитување и обучување на кадар, што од првиот ден на службата ќе располага со неопходни знаења и вештини за справување со безбедносните предизвици. Последната генерација средношколци во полициско училиште заврши во 2000-та година, а со ова законско решение ќе започне 25-та генерација.